Па во оваа ера на интернет општество практично многу е важно младите да знаат на кои опасности и ризици се изложени, освен бенефитите кои што ги пружа интернетот, така што предавањето ќе ги опфати основните интернет поими, за да знаат децата со што се соочуваат, ќе им бидат предучени опасностите и ризиците на кои што може да бидат изложени при користење на интернет и разоткривање на нивните лични податоци. Исто така ќе ги едуцираме и како да ги заштитат своите лични податоци и приватноста кога користат интернет, а ќе погледнеме и кратки едукативни филмови конкретно на овие теми со кои што сакаме да покренеме свесноста кај младите за овие прашања. Така, предавањето ќе биде различно за основците и за средношколците или ќе опфаќа исти? Така. Предавањето ќе биде за нијанса различно за средношколците, бидејќи со нив малку повеќе ќе опфатиме и околу социјалните медиуми, бидејќи знаеме дека средношколците се една младинска група која што доста ги користи овие алатки, додека помалите не би требало, бидејќи минималната возраст за користење на Facebook е 13 години, така што со средношколците ќе поработиме малку повеќе. Значи, Центарот на заедницата на општина Струмица, како што знаете, работи со граѓански сектор, но работи исто така и со млади. Па токму овој настан денес е организиран за најмладите и тоа за ученици од основните училишта, од 8 и од 9 одделение, како и за ученици од средните училишта од општина Струмица. Настанот ќе се одвива во две сесии. Првата е за основците и втората за средношколците на тема онлайн заштита, како да се заштитиме онлайн, заштита на нашите лични податоци, на лозинки, како да се заштитиме од онлайн грабливците и така натаму. Ќе бидат презентирани и два кратки филма со кои што младите ќе можат одблизу да стекнат сознание за тоа како понатаму и безбедно на интернет. Дали претходно имате направено некои анализи во однос на тоа колку младите користат социјални мрежи и на кој начин ги користат? Да, преку анкетирање дојдовме до податоци дека тие користат интернет и тоа во голем број, меѓутоа не се свесни за тоа колкова опасност може да демне надвор од компјутерите, значи тие седат на интернет и користат, меѓутоа не се свесни што после тоа. А колку ученици точно ќе бидат опфатени од основци од средношколци? Околу 90 ученици од основните училишта и околу 80 од средните училишта. Само ова предавање ќе биде или понатаму планирате поделот да има повеќе? Планираме повеќе предавања, меѓутоа тоа се разбира во соработка со училиштата и понатаму зависи од потребите. Зошто се пријави на ова предавање? Па, во нашето училиште стигна агенда што и како ќе има на ова предавање, бидејќи сите добро знаеме дека ние младите многу ги користиме социјалните мрежи, како што се Facebook, Twitter, Instagram и други социјални мрежи, па сакаме сите заедно да се заштитиме, да научиме нешто повеќе за нашата приватност, како да ја заштитиме и како да се формулираме самите себе си. Ти досег користиш социјални мрежи? Да, како што веќе и самиот реков, повеќето младинци од Струмица и од околината користиме социјални мрежи и на сите ни беше интересно, на сите сакавме заедно да дојдеме овде код нашето училиште да дознаеме што е ова, за што се работи и да научиме нешто повеќе.